представуваме пилот епизодата на нашата училищна телевизија Страшо Пинџу. Следува нешто поинако, нешто креативно, нешто што доаѓа директно од училишните клупи на малите екрани. Ќе ве водиме низ на интересните настани од нашето училиште, ќе разговараме со ученици и наставници, ќе проследиме таленти кои заслужуваат внимание и ќе ви покажеме колку е интересно да се учи. Јас сум Антонија Ташева, ученичко во 7 Б одделение. Јас сум Иви Пенкова, ученичко во 7 Г одделение. Честни е да отвориме првата емисија Наш кадар на телевизија Страшо Пинџу. На самиот почеток ја запознаеме директорката на нашето училиште. Почитувани гледачи, се наоѓаме во канцеларијата на директорката на училиштето Страшо Пинџу, госпоѓата Љубица Толовска, нашиот прв гостин во рубриката Разговор со. Добар ден, директор! Добро дојдовте во нашата програма. Добар ден, Антонија, Иви. Поздрав до сите наши ученици и драги гледачи. Ви благодарам на поканата што сум дел од вашата програма денес. Училишната телевизија представувам голема можност за учениците да се развиваат и да стекнат нови знаења, а јас ја имам таа чест да бидам вашиот прв гостин. Би сакале да ми одговорите на неколку прашања за сите оние кои не следат љубовно. Повелете. Каква е одговорноста да се биде директор, мајка на толку многу ученици? Одговорноста е навистина голема, затоа што училиштето не е место само каде што се учи, тоа представува дом за сите деца. Јас секогаш се трудам да бидам потпора и насока за нашите ученици. Исто така, како што едно семејство е за едно дете. Секоја нивна радост и сите предизвици со кои што се соочуваат, јас ги доживувам како свој. Со какви предизвици се соочувате во вашата работа? Предизвиците се различни, од обезбедување средства за работа до комуникација со учениците, наставниците, родителите. Но сепак, како најголем предизвик е да се најде вистинскиот начин за едно дете да добие можност да го покаже својот талент и потенцијал. Каква атмосфера сакате да создадете во училиштето? Сакам училиштето да биде место каде што сите ученици се чувствуваат прифатени, охрабрени и почитувани. Место каде што секое дете ќе доаѓа со насмевка, наставниците ќе работат со љубов, а родителите ќе бидат сигурни дека нивните деца се во добри раце. Кои се вашите визии и планови за училиштето во наредниот период? Мојата визија е училиштето постојано да се развива и да нуди современи услови за учење. Секако во соработка со наставниот кадар, со родителите, но и со локалната заедница, планирам подобрување на инфраструктурата, унапредување на наставата со нови технологии и избогатување на училиштето со културни, спортски и едукативни настави. Целта е нашето училиште да биде пример за средина во која учениците растат и се развиваат со знаења, но и со вредности. Што би ги советувале вашите ученици? На учениците би им порачала секогаш да бидат упорни, да веруваат во себе и да не се плашат од своите грешки, затоа што сепак најдобро се учи од грешките, а јас, заедно со наставниците, сме овде да ви помогнеме побрзо да ги поминете тие грешки. И најважно од се, би им порачала секогаш да бидат добри луѓе, затоа што знаењето е сила, но сепак добрината е таа која што остава трага. Ви благодариме, директорка, за одвоеното време. Ви благодарам и на вас. А вие, драги гледачи, останете со нас, зашто следуваат интересни рубрики. Во продолжение на програмата ќе видиме што се случуваше во текот на првиот училишен ден
Со нас се нашите репортери Лија и Снежана, па да видиме што ни подготвиле тие. Добар ден, драги гледачи! Јас сум Лилија и заедно ќе дзирнеме низ секој катче во нашето училиште. Во моментот се наоѓаме во училишниот двор, пред да се огласи првото звонче. Утрово, по 3 месеци пауза, училишниот двор е повторно полн со ученици. Сведоци сме на многу насмевки и преградки. Летото помина, но спомените остануваат. Ги прашуваме нашите другари како си го поминаа летниот распуст и дали им недостасуваше училиште. Добро утро. Како си поминавте летниот распуст? Па, добро, че го памтам летниот распуст за играњето со учењето, одење на кавана и играње дома видео. Дали ви недостасуваше училиште? Па, да, учењето за ученици и така. Добро утро. Како си поминавте летниот распуст? Многу убаво, никогаш нема да се заборавам учењето, игрите на улицата. Многу ствари. Дали ви недостасуваше училиште? Да, премно. Свои игри са одење на одмори. Да, и Докли го помнете летниот распуст? Знаеш што го паметам добро? Бев на одмор, и кога бев во дали те недостасуваше училиште? Да. Добро утро. Како си поминавте летниот распуст? Вакција и си поминаваме таму со чеди, чешковци, баба, стини. Недостасуваше ли училиште? Многу беше досадно дома и така. Добро утро. Како се поминавте летниот распуст? Дали те недостасуваше училиште? Од одговорите на учениците можеме да забележиме дека се поминале многу пријатни мигови, но исто така и недостасувало и училиште. Добар ден и од мене. Јас сум Снежана и заедно ќе ги пречекаме нашите најмали, нашите првачиња. Како и секоја година, ученици од погорните одделенија за топло добре дојде на првачињата изведува неколку ритмички точки. Вистинско задоволство за сите беа нашите маскоти Стич, Чейз и Скај, кои предизвикаа огромна радост. Среќен почеток на сите ученици им посакаа градоначалникот на општина Неготино, господин Горан Стојанов, и директорката на нашето училиште, господја Љубица Толовска. Се наоѓаме во училниците на првачињата. Можете да забележите дека просторот е исполнет со прекрасни насмевки на лицата на нашите првачиња. Тие се возбудени да отворат нова страница во животот. А денес ќе направиме неколку анкети на првачињата. Здраво, како се викаш? Ти се допаѓа ли училиштето? Добро, здраво. Ти како се викаш? Ана. А ти се допаѓа ли те во училиштето? Да. А знаеш ли ти како се вика твојата учителка? Не. Добро. Ајде. Здраво. Како се викаш? Јован. Знаеш ли како се вика твојата учителка? Еј.
Ти се допаѓа ли училиштето? Да. Браво. А ти како се викаш? Јас се викам Ана. Ти се допаѓа ли училиштето? И како се вика твојата учителка? Еви. Браво. Браво. Како се викаш? Пам. Ти се допаѓа ли училиштето? Да. Како се вика твојата учителка? Марина. Браво. А ти како се викаш? Ева. Се допаѓа ли училиштето? Да. И како се вика твојата учителка? Добро. И како се викаш? Јан. Ти се допаѓа ли училиштето? Да. Учителката како се вика? Марина. Браво. Благодарам. Браво. Како се викаш? Фили. Ти се допаѓа ли училиштето? Да. Како се вика твојата учителка? Валентина. Благодарам. Здраво. Како се викаш ти? Ти се допаѓа ли училиштето? Да. Твојата учителка како се вика? Валентина. Ти како се викаш? Да. Ти се допаѓа ли училиштето? Да. Како се вика твојата учителка? Валентина. Благодарам. Довидување. Ево ме повторно. Сега ќе ве однесам до портирницата. Ќе видиме кои ученици имаат за чест да го затворат првото звонче за оваа учебна година. Добар ден, како се викате? Кристина Гурјанова. Кој одделение сте? Која е вашата одговорност? Нашата одговорност е да го обележиме почетокот и завршувањето на часот и да ги евидентираме родителите кои што влегуваат во училиштето. Благодариме. Од мене толку, а вие останете со програмата на телевизија Страшо Пинџур. Оваа година во соседниот град Кавадарци се одржа маскенбол. Денес разговараме со неколку ученици кои учествуваа на маскенбол. Здраво! Како се викате? Габриел, Изабела. Кажете ни како се чувствувавте по завршувањето на настапот? Јас по завршувањето на настапот се чувствував многу задоволна, бидејќи сите деца беа среќни и задоволни кога ги видела нашите маски. Исто така јас се чувствував многу среќна кога ги видов детските насмевки. Учествувавте во поединечна или во групна маска? Во групна маска. Каква маска представував? Ние представувавме маската од председателта Аудио волшебната лампа и јас бев просек. А јас бев танчарка. Кој дел од маскенбол ви остави најголем впечаток? Па мене најголем впечаток ме остави делот кога стигнавме децата и сите беа среќни и возбудени. Која маска вам ви беше неинтересна? Неинтересна маска од маскенболот беше нашата маска по мене. Мене сите маски ми остави огромен впечаток и сите ми беа умилени. Супер. Дали би сакале повеќе вакви настани да се случуваат? Да, секако. Да, интересно би било. Што би препорачале на учениците кои досега не учествувале на маскенбол? Јас би препорачала на учениците почесто да учествуваат на вакви настани, бидејќи забавни и интересни. Ви благодариме што исподеливте вашите впечатоци. Се гледаме на следниот маскенбол. Се гледаме. Довидување. Дојдовме и до крајот на првата епизода. Ги повикуваме сите ученици, доколку им се допадна програмата, да се вклучат во нашиот новинарски клуб. Уште да дополниме дека од наредната епизода ќе почнеме со имитување на рубрика Имам талент. Затоа сите ученици кои посетуваат некаков талент, нека ни информираат. Довидување!